На локалитетот Камени кукли во кратовското село Куклица денес се одржа второто издание на Шопската свадба, манифестација која дефинитивно прераснува во вистинска туристичка атракција. Пред околу 2000 гости, невестата Даниела Ангеловска и зетот Александар Петров ги направија сите обичаи карактеристични за шопската свадба. Невестата пристигна качена на коњ, а тазебричениот зет ја побара за сопруга од мајката на Даниела, која потекнува токму од Куклица. Значи, зашто јас сум израснала како мала, многу често сум идела во селото Куклица и многу ми е мило и чест што мојата ќерка со мојот зет ќе продолжат оваа традиција. Интересен момент на шопската свадба е китењето на зетот со пари, кога поголем дел од гостите редеа пари на носијата на младиот неготинец. Значењето на овој културен настан го препознаа од полската амбасада, а лично амбасадорот Јацек Мултановски беше кум на младите. Организаторот на свадбата, Здружението Етно Ризница, за догодина најави уште побогата манифестација, која ќе привлекува гости од целиот Балкан.